Ви благодарам што сте на програмата на Алфа телевизија и како што од рано наутро ви најавивме, првиот разговор го посветуваме на полуматурантите од кои што се оваа година полуматуранти, за жал немаат стандардно да ја прослават класично матурата, но ете тие се навистина многу досетливи и креативни и направија интересно и креативно видео. Ја поканивме директорката на основното училиште Кирил и Методи од Стајковци, Анита Ангеловска, магистар по социолошки науки. Најнапред ќе ја посакам добро утро. Добро утро до вас и до гледачите на вашата телевизија. Гледам дека ни се јавувате од училиштето, значи ви одите на работа и сте во училиште, но за жал деца таму нема. Нема. Ние секојдневно дежураме, односно ги исполнуваме опрските кои што ни се секојдневие, но учениците се дома и така треба да биде, значи онлайн комуницираме со нив како и сега со вас, исто така. Така, ве поканивме да бидете наша гостинка, бидејќи на вашиот Facebook профил објавивте едно многу, ќе речам, и емотивно и интересно видео од страна на полуматурантите од вашето училиште. Ќе предложам да го погледнеме, па потоа да предискутираме. Се согласувате, претпоставувам. Да, ајде сега да го погледнеме видеото. Make a big noise playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, you're gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it out. We will rock you. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. Прекрасни, ќе речам, претпоставувам и вие почитувани ќе се согласите со мене. Тоа се всушност полуматурантите од основното училиште Кирил и Методи во Стајковци. Видеово го направија сами, организирани се сами. Ќе ни објасните ли зашто поточно станува збор? Да. Значи, нашата општина е специјална по многу работи, меѓутоа општина Газивова е единствена која што ќе обединува сите 11 училишта преку повеќе проекти. Една од идеите е и танцот на полуматурантите, кој што трета година поред требаше да се случи. И сега во покровителство на градоначалникот и општината, студиото Еурека ги подготвуваше нашите ученици, како и секоја година, за заеднички танц, кој што требаше да се одржи на плоштадот во општината во автокоманда. Но сега, бидејќи ни се случи состојбата како што ни се случи, ова идеја не застана, туку децата продолжија да играат, меѓутоа од дома, вклучени преку различни алатки кои што ги користиме во наставата, ги користеа и тие. Добија различни предизвици, значи добиваа различни предизвици со кои што се соочија баш ентузијастички, нели? И ова им беше еден од предизвиците како подготовка за тоа на кој начин ќе го представат нивното училиште. Тие всушност со овој танц го представија животот во оваа учебна година. Значи ги представија сите нивни успеси, но и предизвици кои што се случија и затоа е толку емотивно и специјално. И ние го ставивме, ние сте погоди 24 мај патронат на нашето училиште, го ставивме како дел од видеото, бидејќи направивме едно поголемо видео, како дел од видеото кој што ќе биде една трајна вредност за спомни на другите генерации. Овој предизвик доби многу лајкови, значи тие имаат повеќе од 1000 прегледи на YouTube, затоа што и песната им е навистина уникатна, убава, но и
и видеото прекрасно, така што децата навистина не воодушевија, тоа беше изненадување, на крајот се благодаруваат на нивните гласни раководители за тоа што 4 години нели се заедно со нив и затоа што им ги се поддршка. Во секој случај, танцот на полуматурантите ќе се реализира некако, значи веројатно онлайн, но еве јас вчера исконтактирав со општината, пораката таму дека штом ќе се создадат услови, општината им ветува на сите полуматуранти од сите 11 училишта дека ќе ги вклучи во некаква журка која што ќе се организира на поштата специјално за нив. Ќе имаат некаков момент за одбележување. Да, но претпоставувам претпоставувам дека не им е лесно да го прифатат тоа што нема да имаат класична матура, затоа што верувам јас ќе се присетам кога бев 8 оделение, со душа чекав да дојде полуматурата, како и секој дете, секој тинејџер. Па може ли да ни споделите некое нивно искуство, односно некој нивни коментар, што велат тие, како го прифаќаат се ова? За среќа не успеавме некако, значи се фотографиравме, тие имаат многу настани во завршната година, нели? И навистина им благодариме за тоа што се трпеливи и за тоа што се добри, соработливи и се уште ги држи ентузијазмот, значи не се паднати духовно. Успеавме да реализираме тројдневната екскурзија, успеавме да се фотографираме во февруари, така што тие се меѓу ретките што имаат алманах, нешто за спомен што имаат. Да. И на крајот на краиштата сега веќе се договараме и се консултираме што ќе правиме. Ни тече конкурсот за првенец на генерација, значи се правиме тековно, меѓутоа онлайн. Не прашаа како ќе ја прославиме полуматурата, побаравме нивни идеи, затоа што реално нели собирањето, групирањето не е возможно се уште заради безбедноста на учениците по нивното здравје. Така што ги очекуваме нивните идеи, ние ќе слеземе во пресрет на оваа генерација, која што е посебна по многу работи. Но јас напишав, веројатно прочитав и на мој фејсбук профил дека е посебна по тоа што го стави својот живот на чекање, за да ги заштити возрастните и да се заштитат себе си, но и своите блиски. Така што тие заслужуваат орден навистина, затоа што се трпеливи, затоа што соработуваат со нас и учествуваат во сите активности кои што ќе им се зададат. Значи, не почувствувавме некаков отпор од нив и не почувствувавме некој товар за да се спротивстават, иако се голема генерација, значи овие паралелки се по 30 личиња, сепак се успешни во тоа што го прават онлайн со наставниците и соработуваат. Тоа е нешто што е многу важно, иако нашето училиште им излезе во пресвет, значи ние веднаш што ги пуштивме дечињата дома, следната недела организиравме психолошка подкрепа. Токму тоа сакав да ве прашам. Да, тие се очигледно се силни како генерација, но колку психолошко-педагошкиот дел од училиштето превзеде нешто во цела оваа ситуација? Ние организиравме поддршка, нашиот психолог се пријави самостојно, доброволно, секојдневно од 12 часот до 18 да биде на линија за да излезе во пресрет на потребите на учениците. И таа има ученици со кои што разговара секојдневно, значи отворивме телефонска линија, односно незиниот телефон го стави на располагање на веб страната на училиштето, секојдневно контактира со учениците и мислам дека тие треба да ни служат како пример на нас возрастните и треба многу да учиме од нив како треба да се однесуваме во вакви ситуации, заради тоа што се многу дисциплинирани. Особено кога има само 2 часа за излекување, значи во тој период немавме некаков страшен проблем со кој што се соочуваме. Многу ми е жал што го ставија тој период на чекање никогаш нема да им се повтори да бидат 9 оделение, ниту пак средношколците да бидат 4-та година матуранти,
но тоа е тоа, не можеме да одиме против нешто што се вели виша Виша сила. сила, така е. Нема да го изоставам моментот да ве прашам и вас, како наставници, како вие се соочувате, бидејќи вие се поврзувате без разлика тоа што се генерацијски различни деца, но се поврзувате со нив, како вие го поминувате ова? Па, сите ние си имаме тежина своја, затоа што од една страна на некој начин сега дојде до израз наставничката професија која што е многу битна и добивме на важност заради тоа што се види дека учењето е битно и дека наставниците многу работат дома. Меѓутоа, без ученици во виртуелна училница е многу потешко отколку во реална училница заради технологијата, заради недостапност на сите ученици на иста технологија и така натаму. Сето тоа понекогаш го невозможува, контактот се прекинува и прави нервоза и стрес на сите нас, меѓутоа издржавме, добро се носиме со сето тоа, ја ажурираме веб страната, значи имаме различни ресурси со кои што се снаоѓаме и им благодарам и на наставниците кои што се многу упорни, ги делат учениците во групи за да успеат контролата на она што се случува да биде во тек. Работат целодневно за да може да имаме некакви резултати и мислам дека не заостануваме многу зад редовната настава. Но ништо не може да замени контакт со физичкиот контакт. Во интерес на времето, би сакала да го заокружам овој разговор како наставник, да дадете еден совет за следниот чекор на сите оние полуматуранти, тие одат во нова етапа во животот, па еден генерален совет до сите нив. Ве молам накусо да го заокружиме разговорот. Па најнапред би сакала да им се благодарам на сите ученици и на нашите и на сите останати деца кои што го издржа овој период што не беше краток, нели? Период во кој што сите ние бевме исплашени пред се за нашето здравје, а и за блиските, а потоа и вознемирени во смисла на тоа дали ќе стасат да ги завршат задачите кои што им се дадени, бидејќи пишувањето веќе им стана повеќе во однос на тоа што редовно го правеле, да им се заблагодарам и да им посакам успешна иднина заради тоа што тие навистина заслужуваат да бидат среќни. Што побрзо да ни заврши кризата, да се справиме со оваа ситуација и да започнеме да се вратиме назад во редовниот живот. Ви благодарам многу за отстапеното време и простор. Анита Ангеловска, секако стануваме во контакт и понатаму ви посакувам пријатен ден.